Слонот, зајакот и нилскиот коњ. Еден зајак го мрзало да си бара храна, па си мислел како да дојде до неа со итрина и со измама. Скитајќи по саваната сретнал еден слон. Можам ли да приседнам кај тебе на ручек? Зајакот го прашал слонот, кој мирно си ја џвакал малкуто трева што ја беше нашол. Секако, му одговорил добродушниот слон, ќе си ја поделиме тревата што ја имам. Откако се најал, зајакот си заминал, ветувајќи му на слонот: по една недела јас ке те поканам на ручек, ке те нагостам со еден преграб трева дебел колку нилски слон. Утредента, крај реката, зајакот сретнал нилски коњ, па му се пожалил дека е гладен и го прашал дали ќе го прими на вечера. Откако нилскиот коњ се согласил да ја поделат вечерата и се најале, зајакот му рекол: благодарам што ме нагости, идната недела јас ке те честам вечера. Ке ти приготвам бале сено, големо колку цел слон. Мрзливиот зајак цела недела размислувал како да го одржи ветувањето, а да не се мачи да собира трева. Откако поминала неделата, зајакот дошол кај слонот, носејќи долго јаже. Му го врзал јажето за сурлата и му рекол: влечи го јажево, на другиот крај е врзана твојата трева. Потоа зајакот побрзал кај нилскиот слон, го врзал другиот крај од јажето за еден од неговите големи заби и нему му рекол: влечи го јажево, на другиот крај е врзано твоето сено. Слонот и нилскиот коњ влечеле ли влечеле, верувајќи дека ветената храна на вистина ја има во огромно количество. Арнаама најпосле се нашле очи во очи еден спроти друг. Ја сватиле измамата на зајакот и многу се налутиле. Решиле да го побараат и да го казнат: ти барај го крај рекана, а јас ке го барам низ шумичкава, рекол слонот и тргнал. Штом ќе го најдеме? Нилскиот коњ и слонот долго време го барале зајакот, но никако не можеле да го најдат. Тој се беше скрил во својата зајачка дупка.